со влечење полици. Спанек и јалко комалце. Првот компјутер 2005. Да. А, значи ти си тој што му дадоа награда за последен компјутер купен. Ти имат паѓано така поичко пати. Да, со паѓање, со полагање у лето. Изолација. Интонација. Тоа збореме? Па не збореме, ти интонација. Ја го кажам или ти? Последен пат Тони кога си се избричил кога? Одамна те не видено тоа... избричил, знаеш де? Знаеш, и викаш на такви, сами... дојбе купи. Не, не. Ти брада ќе носиш. Тиш. Ја викам сега да пробаме еден фристайл. Сакате ли да пробаме еден фристайл да направиме? А? Ама не ми се мешај ја додека рецитирам. Да не земам да те рециклирам. Колку време поминува од Сарвајвор? Не смеев да зборам две години, ама еве сега поминаа 5 да. Да. Ај што мислиме колку земал тој? Значи е, тоа го немало на телевизија. Ме на тртија на тоа бамбус од креветот. На ладно. Е, лук се само знаби што е многу гадно. Немаше Авер ни Трендо ни Васко ни овај ни онај. Да не ме разбереш погрешно. Бачи ми го. Е, бе било која? Од тие таквите, твоите Аца Лукас.